Поздрав, момци, со се Крис Родман и, момци, конечно после три недели како немаше видео на мојот канал, еве сме пак тука да снимеме некој клипче. Причините зошто немаше видео е бидејќи бев болен и имав некои причини РЛ, така да, еве сега одвоив неколку минутки, тоест време да снимам едно видео. Значи, да уклучиме најпрво чатот и да ги поздравиме админи и мастери. Поздрав до Майкл Дроне, огромен поздрав, значи, до него, Чарлес Парино, Марк Хенри, Крис Андерсон, од Game Master, мислам дека се тројца, да. Майк Хардел, Рокет Вуд и Армандо Сталоне. Така да, сигурно поздрав до нив и сега ќе ги поздравиме лидерите. Поздрав до Натхан Армстронг, Джим Калдерони, Майк, Митке Хамптон, Џон Џеферсон, Тайдис Мартинес, Фани Декстер, Бил Шейн, Џосеп Калдероне, Лаја Бромли, Џекоб Кампбел, Макс Бов и поздрав до кој беше, не знам, чека да ми текне малку. Аха, да, Теодоре Кабрера, значи поздрав и до него и поздрав до сите што ги споменав. Така да влеземе на IRC, значи IRC Џон 10. Значи тука овој пасворд ќе биде покриен. Така да, еве сме. И после видео снимам. Значи, момци, ќе се трудам што почесто да има видео на каналот. Така да, почесто да има, и објавив пост во групата да пишувате никови за поздрав. Така да вие поставивте некаде 20 или повеќе од 20 души поставија, накај 30, така да сега ќе поздравиме пет, па понатака пет, така да, добро, е, како со, ако треба, барете го, IRC леве, ма да не го забавите. Значи, поздрав до Мицки Хамптон, значи, поранешен ник му е Фернандо Мегалан. Така да, ајде, првин да поздравиме пет играчи, а тоа е Кристофер Кенеди, Мато Дрлача, или Дрљача, појма немам, Донателло Веспучи, Мате Ипсилон и Карлос Единсон. Така да, понатака ќе поздравиме уште пет и се така. И, момци, значи, во видео ќе следиме малку лидери, има некои новости, значи, новостите ќе ги покажеме во наредното видео, кај што ќе правиме, значи, старт, има нова команда Start Event и ви излегува диалог Off-Road Race, Beach Race, НРД, Jetpack, значи, има трка со НРД, со бродови, со кросови, картинг и 300 глупости, тоест не со глупости, ама евентите се добро направени. Има и кога ќе правите ЦБ, ќе ве кика серверот, така да новостите ги покажеме во наредното видео, а сега ние да почнеме да видиме, да следиме лидери, да видиме што прават. Така да, момци, вие го гледате, тоест, јас го снимам ова во 11 часот, а вие ќе го гледате утре, бидејќи нема да можам сега да го едитирам, па да ми се рендира по уплото ново. Така да не одолговлекуваме многу, да почнеме веднаш со првиот, а тоа е Натхан. Така да фалат уште некои лидера, место за лидери, така да ќе средиме. Сакам да ставам камера. Значи, ова е тука РП за инвајт. Не го гледа Петар, не знам. Да видиме, момци, така. Значи, уште малку ни фали до 300 сабскрајбери. Ако не сте сабскрајберни, обавезно оставете сабскрајб на каналот и лајк на ова видео. Така да, да, имаш негде работено Келнер, да, имам. Добро, значи, најверојатно, тоа е 100% РП за инвајт. Добро, ќе го оставиме да не се задржуваме многу, значи лидерите ќе ги последиме 2-3 минутки. Така да, ево Джим Калдероне, МБ лидер, патоказ во, како се викаше? Да, во судница. Така да, препо нешто, не знам што. Но добри се момците, да видиме некој онлайн. Има ги доста. Така да ние ќе преминеме на следниот. А, да, да. Добро, поздрав до Джим Калдероне. Прееска го поздравивме, но нема везе. Така да сега ние да преминеме на следниот лидер, а тоа е Мицки Хантон со преко 45. Овој нешто купува тука од Toys. Маска, добро, може да си има некоја РП смислено. А и во Хитман треба маска. Нека си РП и тој. Нека го момчето. А сега ние ќе преминеме на следниот, тоа е Џон Џеферсон. Ит, со преко 47. Ова е тука сади семе, значи поздрав до Брадли Џонсон, Коцев Јован и Мајк Калдерона, добро, Јоко РП тука ГСФ. Извинам, како компресор. Јоко РП си. Ќе се приклучам. И уште Дерик Мастер, да, го заборавив, тоест не го заборавив, не го видов. И Вил Шейн, да не одиме посебно на него со прекон, бидејќи се тука заедно. Одиме ние на Тајдис Мартинес, овој тука РП нешто шумска истражуваат. Сигурно истражуваат. Да. 57. Кој ми дојде колегата? Гледа вратата, при тоа се одвива помош, не. Значи, момци, ако сакате видео кај што рпаме јас и Лоренс, односно Хуго Фалконе, не е нешто нај-нај, но ќе се потрудиме да биде. Така да, доколку сакате, оставете лајк на ова видео и пишете долу во коментари. Хештег сакаме РП. Така да, може ние да преминеме на следниот лидер. Ево една РП тука. Фани Декстер, 58. Има, добро, најс. Значи, МД се крена РП, искрено да кажам. Така да, нека си РП и тој. Фани Декстер, а ние тука ќе паузираме малку да поздравиме пет никои, тоест пет души кои пишеа во постот, а тоа е Џосеп Ломбардо, Мицка Гуереро, Кларенсе Петерсон, Гери Чехил и Џони Бонано. Така да поздрав и до нив, пардон. И сега ние може да продолжиме на следниот лидер, добро, Вил Шейн го видовме. Џосеп Калдерона, СП Рекорд 84, такси лидер. Систем. Така, систем. Значи, ова аф, не, мене ме лагира. Значи, РП, добро, нормално лагира. И овој тука РП нешто со членови, такси, така и така е со РП, но секој лидер се труди максимално да крене, ќе се одмораш, после оди сега работи. Добро. Значи, има, момци, скоро еден месец, може повеќе, има откако сум админ петка. Така да се. А сега ние може да преминеме на следниот лидер, а тоа е Лаја Браунле, влада лидер. Што во пресконференција? Шо прави овој тука? Не знам што прави. Шо прави? Да видиме, но пишеме шо прави. Си трчка, само си искокра, ето ништо. Ето таму. Значи, одиме на следниот лидер, Џејкоб Камбел. Супер, 124. Најс. Момчето ми е АФК. Значи, разбираш, АФК. Добро, можда нешто до форум или од тие што, да, што е АФК, не знам. Поздрав до Џик Гутиерес, Симоновски Давид и Мајк Андерсон. Океј. Следува платформа, океј, пост видео. Снима моментално. Снима моментално, значи, моментално снимам. Се зезам малку, малку да биде така поинтересно видеото. И одиме на следен и последен лидер, а тоа е Макс Болф, мислам дека е судница. Преќе го видовме, но нема везе. Добро. Тука е нека РП. А ние вака поштено, значи, ќе си земеме флешот на Герито Анклуве, значи, огромен поздрав и до него. И ќе се возиме и ќе поздравуваме играчи кои пишавте ник, така да може да почнеме, само излезам тука. Значи, поздрав до Фил Џонес, Петар Симонс, Салваторе Де Лука, Франк Дикелсон, Мајк Мике Кардели, или Мајк Кардели, исто е Џони Деп, пардон, Џим Калдероне, Бенјамин Ругиеро, Вуди Клифорд, Чарли Мурпхи, Рушон Кингсли, Џими Салваторе, Филип Џеферсон, или Филип Џеферсон. Добро, нема везе. Карлос Лумбарго, Мицхаел Шадов, Мартин Мастер, Марко Форели, значи, тој што беше постот, ги препишав никовите на телефон, да биде полесно, така да. Марко Форели, добро, Вилиамс Ватстон, Глиберти Тиери, Паскуале Спринто, Кристофер Моргана, Ана Кордона, Александар Лилиски, Џеймс Џонсон, Федерико Сталоне, Мануел Гонзалес, Кона Хавеј, Џуан Касанто, Џони Монтана, Џек Куин, Леам Несон, Мицхаел Несон, Едвард Хофман и последен Матхев Крафорд. Така да, момци, огромен поздрав, значи, до сите, значи, до сите. Ги поздравиме РП лидери, до Мајк Калдероне, уште еднаш, Франк Калдероне, Ел Картел Чакалот, значи, поздрав голем до него, Рицкард Калдероне и Андерсон Кортес. Значи, поздрав до нив. Добро. Момци, не знам друго што ви кажам. Значи, уште еднаш ви се извинувам зашто немаше видео, но кажав причината, така да почесто ќе има, се надевам дека почесто ќе има видеа, така да, доколку се допадна ова видео, ставете лајк, шер и сабскрајб и пишете долу во коментар дали сакате РП со Лоренс, односно Хуго Фалконе, хештег сакаме РП. Така да јас немам друго што повеќе да кажам, така, немам што повеќе да кажам, се гледаме во наредно видео. Поздрав! Situation's getting worse. Лол, лол.